Литературниот клуб Копнеш и библиотеката Искра го сумираа сработеното во изминатата година. Полна со активности, членовите се ангажирале сестрано, е заклучокот од коктел средбата на која 2013-та беше оценета како успешна. Продолживме со издавањето на билтенот, оваа година од него издадовме 7 броја, на кои беа опфатени поважните настани, тоа се одближувањето на празници, значајни датуми. А се надеваме дека ќе продолжи и во идната година. Исто така имавме гостувања надвор од нашата општина на нашите членови и на литературни клубови од другите општини кај нас. Од библиотеката Искра посебно го истакнаа гостувањето на членовите на Сојузот на Друштвата на писатели на Македонија во Кочани. Имавме гости од повеќе од 9 градови, а со оваа средба се надеваме дека ќе ја продолжиме републичката средба која пред многу години беше прекината, а ние сега сме во надеж дека таа успешно ќе продолжи од оваа година. Литературни читања, разни културни настани, средби и гостувања беа главните активности на литературниот клуб Копнеш во годината во заминување.